Значи, Груевски ќе се врати во Република Македонија и ќе отслужи казната во Република Македонија. Унгарија е земја членка на Европската Унија и на НАТО, која што до сега во сите постапки на екстрадиција, кои што постоеле помеѓу Република Македонија и Република Унгарија, во ниту еден момент не било укажано дека постојат одредени неправилности во судските процеси во Република Македонија, како што е во овој случај со Никола Груевски. Кристално јасно е дека наводите во барањето за азил се лажни, пораките се испратени, барањето за екстрадиција е испратено, Груевски не го бараме само за да ја одлежи казната во Република Македонија, односно пресудата од 2 години затвор, туку тој се бара и за повеќе други истраги и судски процеси кои што се во тек, што значи барањето за екстрадиција е целосно, темелно и овозможува дефинитивно негово враќање во Република Македонија.